Почитувани граѓани, почитуван градоначалник, колеги советници, врз основа на член 39 став 2 од Законот за локална самоуправа, член 19 став 2 од Статутот на општина Валандово и член 60 став 2 од Деловникот на Советот на општина Валандово, ја отварам 27-та редовна седница на Советот на општина Валандово. На оваа седница вкупно се присутни 14 советници, со што Советот може полноправно да одлучува. По основ дневниот ред за 27-та редовна седница имаме едно дополнување, односно предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за издавање монографија 50 години распијани валандовчани. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, дополнувањето го ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно е усвоено дополнувањето. За дневен ред на 27-та редовна седница ги предлагам следниве точки. Точка број 1, квартален извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период кумулативно за квартал 1.1.2023 година до 30.9.2023 година. Втора точка, предлог одлука за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2023 година. Трета точка, предлог план на програмите за развој. Четврта точка, квартален финансиски извештај за работењето на јавното предпријатие Комунален сервис Валандово за периодот 1.1.2023 година до 30.9.2023 година. Пета точка, предлог одлука за утврдување на нацрт детален урбанистички план за Урбан блок 1.4, дел од урбана единица 1. Точка број 6, предлог програма за одржување на локалните патишта и улици во општина Валандово во 2023-2024 година во зимски услови. Точка број 7, предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на планинарско-алпинистички ориентационен клуб Југ Валандово за организирање на традиционален планинарски марш по падините на Плавош. Осма точка, предлог одлука за одобрување средства на Сдружение спортски клуб Југоисток Валандово за реализирање на велосипедска тура Валандово МТБ по повод празникот на општината 6 ноември. Девета точка, предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на КУД Младост село Јосифово за реализација на програмски активности. Десета точка, предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за издавање монографија 50 години распијани валандовчани. И 11-та точка, предлог одлука за доделување на наградата 6 ноември и годишното признање на Советот на општина Валандово по повод празникот на општината. Отварам расправа по предложениот дневен ред. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, истиот го ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоен предложениот дневен ред. Пред да продолжиме со работа по усвоениот дневен ред, отварам расправа по однос записникот од 26-та редовна седница на Советот на општина Валандово. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, истиот го ставам на усвојување, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоен записникот од 26-та редовна седница на Советот на општина Валандово. Продолжуваме со работа по усвоениот дневен ред. Точка број 1, квартален извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период кумулативно за квартал 1.1.2023 година до 30.9.2023 година. Ќе дадам збор на раководителот на секторот финансии Марија да даде образложение. Поведи Марија. Благодарам, председателе. Почитувани советници, почитувани граѓани, добар ден. Во квартален извештај за извршување на буџет на општина Валандово за трет квартал од 2023 година се прикажани кумулативно остварените приходи и реализираните расходи од 1.1 до 30.9.2023 година. Остварени се приходи во износ од 193.655.216 динари, односно 64,51% од планираните приходи за 2023.
а реализираните разходи се во износ од 184.575.850 денари, односно 61,49% од вкупно планираните разходи за годината. Од пренесеното салдо од 2022 година и вишок од претходни години, во извештајниот период се искористени средства во буџет на донации 2.227.708 денари и во буџет на самофинансирачки активности 228.722 денари. Остварувањето на приходи по видови, даночните приходи во основниот и во откупниот буџет се остварени во износ од 25.230.065 денари од планираните 32.890.000 денари, односно 76,71%. Неданочните приходи се остварени во износ од 5.848.812 денари. Трансферите и донациите се остварени во вкупен износ од 157.702.032 денари и капиталните приходи во износ од 4.874.307 денари, односно 22,84% од вкупно планираните. Извршувањето на разходи аналитички заплати и надоместоци 109.618.416 денари, резерви недефинирани разходи 180.000 денари, стоки и други услуги 41.242.241 денар и субвенции и трансфери 13.121.037 денари и социјалните бенефиции 432.007 денари. Капиталните разходи вкупно се реализирани во износ од 19.982.149 денари, од кои во основен буџет се распоредени вака 728.649 денари за санација на Лазар Колишевски во град Валандово, 3.229.958 денари изградба на улица во населено место Валенци, 4.129.999 денари реконструкција на фудбалско игралиште во село Бирава, 4.115.916 денари изградба на улица Едвард Карберт во село Бирава, 5.711.923 денари уредување на патна инфраструктура во индустријска зона Раброво, 1 милион денари изградба на прва фаза парк Шума во Валандово, 500.000 денари дел од уредување на делот булевар Првомајска во град Валандово, 165.000 денари основен проект за изградба на капела за градски гробишта во Валандово, 45.000 денари основен сообраќаен проект за утврдување на режим на сообраќај на локален пат од село Јусуфово до село Горна Мала, 100.000 денари надомест за одземен имот, експроприација, 126.504 денари геодетски услуги надзор за капитални проекти, 50.000 денари купување на опрема за општинската зграда и 79.200 денари од буџетот на дотации за купување на опрема. Аналитички ги имате распоредено во материјалите вкупно кварталниот извештај, така да сите дополнителни прашања стоиме на располагање. Благодарам. Благодарам, Марија. Отварам расправа по првата точка. Дали некој бара спор? Колегата Тоше повели. Добар ден, почитувани граѓани, колеги советници. Јас би сакал како прашање и како еден вид сугестија да предложам, не дека ова е новост, стално во кварталните извештаи се работи вака, но за да би имале ние подобар преглед во работењето, во образложението, еве ќе наведам пример кај неданочни приходи. Има наведено 4.210.702 денари како приход по основ на закупнина на имот, приходи од наплатени од дневен престој на децата во детска градинка, приходи од помошни активности во образованието, како и приходи од продажба на производи. Не е спорно ова да стои така и не векам дека сето тоа не треба да биде во извештајот, но да бидат сите овие средства одвоени за да можеме да видиме од кој однос по колку се има приберано средства. Така да, ако имаме кај приходи, кај дневен престој од децата во детска градинка, таму имаме субвенциониран дневен престој. Не дека не треба да стои тоа во извештајот, но пак треба да видиме колку се соберани средствата.
Инаку во ред, мерката е донесена во почетокот на годината, треба да стои во извештајот, но треба да видиме одвоено по колку се има приберано средства. Ви благодарам. Благодарам, колега. Одговор ќе добиете од Марија. Повели Марија. Благодарам. Имате извештај за работата на институциите, значи во кварталните извештаи се изработуваат точно како според сите законски правила и прописи и според правилниците за работа. Така да дури во образложението е многу подетално објаснето што е тоа конто. Значи тоа конто го имате прво во кајден образецот каде што образложението е плюс еве и сега вие тоа што го прочитате и плюс дополнително објаснување на тоа што содржи тоа конто. Значи, ги разграничувате сите буџети, буџетот на донации, буџетот на дотации, ова што конкретно го рековте за приходите, што се приходи од наплатени од дневен престој на деца од детска градинка, без разлика како им стасуваат во таа јавна институција, тие се приходи на таа институција и се приходи во буџетот на дотации. И тие се таму евидентирани и прикажани во кајден образецот. Дополнително објаснување можеби би требало кога ќе ги завршна сметка која ќе има на институцијата детска градинка, па таму да ви ги образложат некои од аналитичките конта. Инаку вие имате троцифрено конто на сите буџети. Од основен буџет, самофинансирачки, дотации, донации и на крај вкупен буџет. Така да дури и ова премногу е образложено, нели, во закупњена на имот, значи тоа спаѓа во основен буџет, еве приходи наплатени од дневен престој, ова е во буџетот на дотации, значи приходи од помошни активности во образованието, е во буџетот на дотации за основните училишта. Така да мислам оти и во образложението премногу објаснато. Благодарам. Благодарам, Марија. Дали има дополнително тош? Не. Колешката Тушевска, повели. Добар ден, почитувани советници. Добар ден на валанската јавност. Значи, сакам да се надоврзам на зборувањето на колегата Тоша. Значи, сето тоа што го бараме, нели цело време велите вие, да, точно, ние ги имаме сите работи, меѓутоа по-убаво е кога вие самите ќе објасните, сето тоа да им биде појасно на јавноста, затоа што граѓаните, тие се нивни бари, треба да знаат каде одат. И аз, меѓу другото, би сакала да се надоврзам, еве цело време да не зборуваме за цифри, толку милиони, волку милиони, нели. Сакам да кажам дека секој градоначалник, кога ја добива самата функција градоначалник, ја добива од граѓаните и тој пред граѓаните настапува со програма која што градоначалникот им ја обеќа. Можеме да кажеме дека вие градоначалник веќе сте втор мандат градоначалник, веќе 2 години од новиот мандат и 4 од претходниот, значи вкупно 6 години. Дали некогаш, еве, сте направиле некоја анализа да поминете низ Валандово и да ги прашате повозрастните граѓани што во овие 6 години се сменило во Валандово и дали навистина нешто е сменето во Валандово? Дали животот во градот дојде на подобро или на полошо? Дали имаме зголемување на населението, имаме намалување, дали има повеќе отворени места или не имаме? Затоа што навистина ако не се прават овие анализи и ако не се остварува програмата која што всушност вие сте ја дале пред граѓаните, а гледаме дека од првиот мандат голем дел од самата програма не ви е остварена, како би очекувале, например, ето, да добиете во трет мандат? Благодарам. Благодарам, колешке. Реплика има градоначалникот. Повели градоначалник. Благодарам, председателю, почитувани советници, почитувани граѓани. Најпрво сакам да сугерирам дека во моментот зборуваме за кварталниот извештај на општина Валандово, но како и многу пати претходно, советничката Тушевска ја користи и го користи и злоупотребува советот на општина Валандово за партиско-политичка пропаганда. И бидејќи тоа го прави во континуитет, мислам дека и во континуитет даваме коректни одговори. Сега дури беше и загрижена на кој начин би се водела нашата кампања и како би барале понатаму поддршка. Така да за тоа и се заблагодарувам, што ете многу е грижлива и се грижи за начинот
на кои што ние комуницираме со валандовската јавност. Те сега, бидејќи зборуваше на почеток кратко за кварталниот извештај на буџетот, морам да и доловам дека Општина Валандово по сите мерења, по сите основи е транспарентна општина и многу точно, и тоа најтранспарентна општина во државата и многу точно се знае каде завршуваат јавните средства и немаме потреба ние тука да дискутираме од тој аспект дали сме транспарентни и отчетни кон валандовската јавност. Ја сега навистина се двоумам дали да продолжам да зборувам со факти и аргументи што е тоа што е променето во Валандово, бидејќи на тој начин навистина би го деградирале Советот на Општина Валандово, бидејќи во моментот дискутираме за реализација на кварталниот извештај на буџетот на Општина Валандово за текущата година. И можеби поради тоа што советничката Тушевска многу се среќава со граѓаните на Општина Валандово, многу добро самата треба да знае што е променето, а што не е променето во Општина Валандово и да се врати на предизвиците и премрежјата кои што оваа општина ги имаше пред тие 6 години и на кој начин беше известната судбина на граѓаните на Општина Валандово, да не ја враќаме ретроспективно што се случуваше тогаш со Валандово. Ние, и јас лично, работам максимално посветено за секој еден нов проект во Општина Валандово, тоа се премногу проекти на ниво на целата општина. И доколку сега почнам да ги набројувам, пак ќе кажам, би го злоупотребил Советот на Општина Валандово и навистина сметам дека немаме потреба да го правиме тоа на оваа седница на Совет. Нешто што е најбитно за мене е ваквата партиско-политичка пропаганда што ја тера советничката Тушевска да престане, бидејќи доста му е на валандовското општество и тоа не е една од водечките цели од омраза и поделби по сите основи, дали се тоа верска, етничка, било каква, а најмалку па од политичка и партиска основа. Бидејќи и на наредната точка на дневниот ред, која ќе гласаме измени и дополнување, ќе гласаме одредени зголемувања на финансиските плати на доместоци за училиштата кои што се направени во Валандово, но ние никогаш на тој начин тоа не го комуницираме и тоа не правиме пропаганда. Така да, јас би сакал да апелирам само советничката да најде друга арена за својата, не знам дека тоа како да го дефинирам, злоба да ја рефлектира. Благодарам. Благодарам, градоначалник. Дали има контрареплика? Да, повели, колешка. Значи, нормално, градоначалник, кога се расправа за кварталниот извештај, за сите оние проекти кои што вие ги не реализирате и кои што ги немате реализирано, нормално дека треба да се спомне, нели? И сето тоа не треба да се зима за злоба и за политиканство, затоа што некој едноставно ете ќе каже дека дали вие имате направена анализа и дали сето тоа што го имате ветено пред граѓаните го имате реализирано. Значи сите знаеме дека секогаш кога има локални избори, самите градоначалници спремаат програми со кои што тие всушност го добиваат мнозинството на самите избори, за да добијат, за да станат дел од локалната самоуправа и да носат одредена функција. Со самата таа функција вие добивате одговорности кои што ги имате пред самите граѓани, а кои што всушност вие треба самите да ги оправдате, да кажете зошто не е тоа реализирано или зошто е реализирано. Значи, нормално е дека во самата програма се одржат проблеми кои што треба да се решат на граѓаните, кои што ги засагат сите нас. Точно е дека има за уредување на самите места и многу ми е
нефер и некоректно од ваша страна, кога цело време велите дека само има политиканство и популизам и дека цело време се зборува со злоба. Не, ако треба нешто да биде кажано, ќе биде кажано. Значи не е злоба ако кажеме дека еве, после толку време чекавме да се направи од булеварот до центарот што се ивичастите со самите плочки и да кажеме дека таму на секоја плочка се случува дека не е добро направено. Дека сето тоа е извршено некако заради реда. Значи сите сме граѓани на општина Валандови, сите викаме дека да, во ред е, убаво е да се направи, меѓутоа нешто кога нешто не е во ред треба да се каже и да се знае дека не е добро направено, дека треба да се поправат работите. Ипак тие се пари на граѓаните. Значи не сакам од самиот совет да правиме нешто што овде ќе ликува дека некој е добар или лош полицаец, затоа што некој ги кажува работите како што се некој сака да ги изврте затоа што така му одговара. Ви се молам. Значи нема никаква потреба да кажувате дека некој тука е злобен. Значи исто како и вие и јас живеам во оваа општина. Значи сакаме да имаме подобри услови во секој сегмент и за некои работи точно велам се е во ред, убаво е да се направи. Меѓутоа кога ќе се направи треба да биде направено како што треба. Ви благодарам. Благодарам колешке за збор градоначалникот повели. Овака почитувана колешке Тушевска, јас и пред да употребам каков збор, сето тоа го влагам и со аргументи можам да ви кажам зошто зборувам така. Сега, Советот на општина Валандово во моментот дискутира за квартален извештај. На истиот тој квартален извештај, ниту еден од вашите советници не се појавува на комисиите на Советот на општина Валандово, а ќе го добие полниот износ на паушалот, исто така од парите на граѓаните кои што ќе му биде исплатени. Така да, немате потреба на седници на Совет да дискутирате и да чекате прилика политички да поентирате. Бидејќи вие сега дискутирате за изборни програми за градоначалник, а во моментот немаме избори пред нас кои што би биле локални. Кога имало граѓаните тоа своето мислење го рефлектирале на гласачкото ливче. Но во моментот имаме избори кои што ќе бидат парламентарни и на кои што вие имате многу големи амбиции. И затоа јас кога зборувам за одредени процеси кои што се случуваат, изборувам аргументирано и ве опоменувам и замолувам во исто време дека не смеете Советот на општина Валандово да го користите како арена за ваше политичко промовирање. И уште еден момент, бидејќи спомнавте еден проект, истиот тој проект кој што е реализиран, тоа е тротоарските површини на улица Моше Пијаде, за истите општината има склучен договор со надзорен орган и надзорниот орган потврдува дали тие се во согласно со јавната набавка која што е распишана, истите изведени. Ние можеме самите да дискутираме дали на нас лично ни се допаѓа или не, но има одредени законски правила кои што тоа треба да го гарантираат. И затоа уште еднаш замолувам дека немаме потреба. Вие денес спомнавте се, а велите дека јас се исправдувам истината, само не дискутирате за кварталниот извештај. И на кој начин општината со собствени буџетски средства за прв пат во историјата на општина Валандово реализира големи капитални проекти со средства од буџетот на општина Валандово. Во моментот сите пари и сите средства финансиски кои што ги има буџетот на општина Валандово на најразлични основи се враќаат назад кон граѓаните. Дали тоа е мерката за бесплатни детски градини, кои што одите и комуницирате веќе со родителите дека следната година нема да постои, еве јавно тврдам дека истата ќе продолжи и ќе постои, немате потреба да ширите лажни пропаганди за ситни политички поени. На секој можен начин, додека сум јас градоначалник, сите средства кои што стојат на располагање на општина Валандово ќе се пронајде начин да бидат вратени до граѓаните на општина Валандово. А каков амбиент ќе создадеме ние во општината зависи од нашето однесување, и од моето, и од вашето. И затоа, кога некогаш се повикувате дека се борите за граѓаните и за нивните подобри услови, тоа треба да го покажете со вашите поставки и дела. Вие денес не бевте присутни на комисиите, а се занимававте со одредени други работи. А патем сте просветна работничка. Така да,
Ако сакате да дискутираме за двојните аршини, не можеме да дискутираме за двојните аршини. Јас истина не би сакал, бидејќи ниту во мој, ниту во ваш, а најмалку во интерес на граѓаните е да дискутираме на ваков начин. Благодарам. Благодарам на градоначалник. Реплика има колешката Тушевска. Повели. Ќе почнам од координацијата за комисии, па ќе продолжам кон сето тоа што го дадете. Значи, за самите комисии во рете добиваме пред време 7 дена предходно дневен ред, меѓутоа многу пати имам кажано и многу пати имаме напоменато дека самите комисии треба да имаме предходно координација со самиот претседател на Советот на општина Валандово. Исто така, никогаш не сме се искоординирани во последната година и пол за кога има Совет, затоа што многу пати имам напоменато дека треба тоа да биде после 11 или самите комисии нека бидат 2-3 дена предходно, за да можеме да имаме време да ги разгледаме сите документи што ќе ни бидат дадени за на Совет и да ни објаснат самите луѓе кои што се представници на самата институција или на општина и така натаму. Значи се во ова води дека треба да имаме координација, а сето вие го кажувате дека ние всушност шириме популизам и политиканство и какви се овие демагоги дека јас со некого сум разговарала за во градинката дека нема да има. Значи овие се чисти измислотени од ваша страна, градоначалник. Значи никогаш не сум разговарала ева свесно и совесно, како што и на претходната седница кажувавте дека нешто лажам, испадна дека не е така. Значи ви се молам некој пат бидете малку поодмерен, имате функција што е градоначалник на општина Валандово. За надзорниот одбор на Моша Пијада што се тротоарите. Значи ќе видиме за тоа како и што ќе помине самиот надзорен одбор. Меѓутоа затоа и ве прашав на почетокот дали вие всушност сте испаднале и сте прошетали не само да направиме добри слики на самите тротоари, битно е да признаеме дека има фалинки, има делови кои што не се добро направени. Значи не се добро направени. Значи не можете вие цело време да кажувате дека некого го напаѓа или шили политиканство и популизам. Што е во овие што го правите? Сакате да кажете дека ние не се завршуваме работата, е стриктно за мене. Да, јас бев денес на работа, имав 4 часа и дојдов овде. И си ги завршив од прв до последен час. А вие можете колку сакате да зборувате и да напаѓате. Луѓето се тие што ќе судат и ќе судат во иднина. И знаат кој колку и како вреди што прави. Ви благодарам. Контрареплика, градоначалникот. Повели, градоначалник. Мене е многу жал што граѓаните ги публикуваме во една ваква преписка. Како прво, вие изгледате советнички тишовски се имате мугата на капата. Јас не реков дека вие тоа сте го збориле, туку реков дека од ваша страна, а вие сте представник на цел еден колектив во моментот, предводник на тој колектив и многу убаво не знаете да делегирате одредени активности на дел од вашите соработници за вие на таква чиста и фина. Така да, мислам дека воопшто во ниту еден момент ниту вас ве напаѓам лично, ниту неогаш ќе ве нападнам. Јас само ви подавам рака заедно да работиме за Валандово. Бидејќи, како што јас имам функција, иста функција имате и вие. А вие сте тие кои што и на седници претходно, а и денес, ширите мал милион лаги, било да е сега проектот кои што го спомнавте, било да се одредени теми кои што ги отварате претходно, за кои што нема потреба. Еве ви поставувам едно прашање, не знам дали имате право после тоа да одговарате, но ќе ми одговорите на втората точка. Што вие заклучивте со откварталниот извештај на општина Валандово? Како е тој реализиран? Благодарам. Благодарам, градоначалник. Само во делот кој што спомна колешката за комисиите, значи најпрво малку ја разбркавме работата, затоа што дискутираме на различни теми. Јас ве оставив чисто за да може да се искажете, но не може да барате оправдание и вината да ја префрлате кај нас за координациите, бидејќи ниту еднаш вашата советничка група не побарала никаква координација со мене за било што. Сите комисии и материјалите се закажуваат една недела претходно и на комисиите секој пат инсистирам да бидат овде присутни и раководителите, и службениците од општина Валандово, и сите директори кога имаат нивни точки.
за да ги разјасниме работите и да се објаснат на самите комисии, за на Совет да биде нели поспремно и за да може аргументирано да дискутираме, но вие последните неколку комисии не присуствувате воопшто. Дали тоа го правите намерно, не знам, но не знам како мислите да ги правиме тие координации кога нема никаква соработка од ваша страна. Советот е договорено още на почетокот дека ќе се организира во последната недела од месецот. Секој пат го правиме понеделник или петок, зависно како паѓаат деновите. Материјалите се добиваат една недела претходно, ниту еднаш не сте ме исконтактирали да прашате дополнување, некој да повикаме овде или било што. Затоа не мора да се правдате на таа тема и да многите изговори. Се надевам дека на наредните точки ќе се задржите за темата, јас не ве прекинувам, но да имаме барем малце свест да дискутираме на темите. Дали има некој друг за збор по однос на да реплицирате повеќе? Значи, председател е вака. Значи, во многу наврати и многу пати не е фер што искажувате невистини. Во многу пати и многу наврати имам кажано дека треба да се координираме за времето на Советот. Многу пати до сега имам кажано, значи, може би писмено до сега го немам поварено, устно го имам правено обид, дека треба комисиите да ги правиме ден-два порано. Еве, минатата недела не бев во комисијата за награди, меѓутоа не сум во таа комисија, меѓутоа бев присутна. Значи, ве молам, во иднина, кога ќе имаме совет, предходно, пред да го закажете, барем да се координираме за времето и датумот на самата седмица. Еве, јавно ве замолувам и за самите комисии. Ви благодарам. Тоа може лесно да се договори, ќе го договориме, но не е тема овде да го дискутираме секако. Дали има некој друг однос на кварталниот извештај? Бидејќи никој друг не се јави за збор, истиот го ставам на гласање, ќе молам да гласаме, кој е за? Благодарам. Кој е против? Благодарам. Воздржани? Нема? Констатирам дека со 9 гласови за, 5 против, нема воздржани, е усвоен кварталниот извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период. Кумулативно квартал 1.1.2023 до 30.9.2023 година. Преминуваме на следната точка, предлог одлука за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2023 година. Повторно ќе дадам збор на раководител на сектор финансии, која Марија повели. Благодарам, председателя. Со оваа одлука за измени и дополнување на буџет на општина Валандово за 2023 година извршени се измени во основен буџет и буџет на дотации. Најголемите измени се во буџет на дотации, затоа што со втори ребаланс на тие измени се со одлука на влада и соодветни дописи од сите надлежни министерства се одобрува зголемен износ на блок дотации за буџетските корисници во општина Валандово. Буџетот на дотации се зголемува за 9.309.000 денари и тој износ според нивоцената евиденција на општината и податоците од трезорот во буџетот на дотации во расходниот дел се буџетирани согласно барањата и образложенијата за потребите на буџетските корисници. Вкупен ребалансиран буџет за 2023 година со оваа одлука за измени и дополнување е 307.855.000 денари. Основниот буџет е изработен е во рамката пропишана со законот и насоките за подготовка на буџетите на единиците на локална самоуправа. Благодарам. Благодарам, Марија. Отварам расправа, дали некој бара збор. Бидејќи никој не побара збор, втората точка ја ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека едногласно со 14 гласови за е усвоена предлог одлука за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2023 година. Преминуваме на следната точка, предлог план на програмите за развој. Марија, дали има некој образложение? Може. Да, повели. Предлогот план на програмите за развој е согласно буџетскиот календар за буџет 2024 година. Значи тие се програми за развој што се носат во месец октомври на Советот. Во 2.850.000 денари се планирани на програма за улици и патишта. Благодарам.
Ви благодарам. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара разбор, третата точка е ставам на гласење, ке молам на гласење, кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека со 13 гласови за е усвоен предлог план на програмите за развој. Преминуваме на следната, четврта точка. Квартален финансиски извештај за работењето на јавното предпријатие Комунален сервис Валандово за периодот од 1.1.2023 година до 39.2023 година. Овде е присутен директорот на јавното предпријатие, ќе му давам збор да даде образложение. Директоре, повели. Благодарам. Добар ден, почитувани советници. Кварталниот извештај значи од 1.1.2023 до 39.2023 година. Во него се прикажани приходите за 9-месечниот период. И по комунален сервис во изминатиот период има остварено приходи во вредност од 22.899.316 денари, а расходи во висина од 23.474.292 денари. Детално во самиот извештај се прикажани и приходите по однос на сите ставки, како и расходите. Исто така во самиот извештај е ставено и процентот на наплата согласно физички лица, правни лица по месеци, од кој процентот на наплата кај физичките лица изнесува 82,74% за година со месец септември, додека процентот на наплата кај правни лица изнесува 91,44%. Вкупно, заедно за физички и правни лица, изнесува 85,11%. Исто така, во периодот од 1.1. до 39. ЕПА Комунален сервис има остварено загуба од 574.976 денари, како резултат на разликата помеѓу остварените приходи и направените расходи. Во оваа разлика се предвидени и покачувањата на платите согласно колективниот договор кој што беше донесен од овој септември месец, како и висината на електричната енергија поради тоа што изминатиот период, тримесечен период, имавме доста сушен период, па и сите пумпи во сите населени места мораат да работат 24 часа на ден за да обезбедиме вода за секој населено место и поради тоа имаме зголемен процент на сметките и за електрична енергија. Доколку има прашање, поведете. Ви благодарам, директоре. Отварам расправа по четвртата точка. Дали некој бара збор? Колешката Тушевска, повели. Добар ден, директоре. Претходната седмица не бевте овде. Изнесов некои искажи кои што градоначалникот тврдеше дека се невистини и дека се лага. Би сакала да ги образложите во однос на водата за пиење, кој што кажува дека водата не е за пиење и всушност би сакала тука да коригирам каде што пишува дека загубата е 574.976, всушност е многу повеќе затоа што имаме приходи од донации на општината кои што се во 3.200.000 денари, како ги ставиме и тие ќе испадне 3.800.000 денари дека е во загуба самото предпријатие. Меѓутоа, јас и претходно апелирав и реков дека самото предпријатие всушност е лице на општината и вие како директор кој што сте моментално треба да кажете на самата општина доколку има потреба повеќе да се даде и доколку општината има можности да даде, да се средат овие трошоци за да може самото предпријатие да функционира полесно и да бидат исплатени нели сите плати кои што се заостанати и да може да се обавува функцијата за комуналното предпријатие како што треба. Благодарам. Повели градоначалник. Благодарам, председателя, само процедурално, бидејќи навистина апелирам советничката Тушевска по милионите пат да не го злоупотребува советот на општина Валандово. Истиот тој и седниците на советот на општина Валандово се снимаат и можеме да се вратиме и наназад и на претходните седници,
во кои што јас реков дека прв пат ги слушам тие информации и дека ќе ги проверам, а не реков тоа што вие го рековте сега, а мојот став по однос на квалитетот на водата се однесува за секаде и сметам, и ја го повторувам уште еднаш јавно, дека сите населени места кои што не се под јавното комунално предпријатие треба да бидат под јавното комунално предпријатие, бидејќи некој потоа се грижи за да обезбеди квалитет на вода кој што е соодветен за пиење, додека оние населени места кои што од најразлични основи пружаат отпор, квалитетот на водата е многу тешко да се постигне. Така да би апелирал да се престане со моментите кои што носат ширење на лаги и невистини во Советот на општина Валандово. Благодарам, градоначалник. Одговор ќе добие колешката од директорот на јавното предпријатие, Повели Григориев. Благодарам за прашањето. Што се однесува до анализите на вода во тој период, значи ние како љепа комунален сервис секој вторник, секоја недела приватна лабораторија зема мостри од вода во сите населени места и секој вторник ни стигнуваат резултатите од самата вода. Тој беше ден кога беше вторник баш кога се носат резултатите. Јас точно е дека не бев присутен тука. Ме информира дополнително, затоа не беше градоначалникот информиран. Стануваше збор за неколку домаќинства од градот Валандово кои што добиваат вода од манастирот. Веднаш беше постапено согласно насоките од Институтот за јавно здравје, како и од Инспекторатот за храна и ветеринарство, кои мерки да бидат преземени, луѓето беа информирани, беше постапено целосно и водата е доведена во најдобар ред и такви работи може да се случуваат постојано, затоа ние како љепа комунален сервис сме тука, ги правиме анализите и навремено да можеме да реагираме. Може да настане проблем од секоја гледна точка, дали ќе настане дефект или слично, затоа сме тука да правиме анализи и да постапуваме. Исто така ме прашавте за 3 милиони денари на сумата која се однесува, тоа е точно да, но истата е исплатена за заостанат долг за електрична енергија, кој што не е предвиден во овој дел од расходот, поради тоа што станува збор за долг кој што е претходните години и истот ќе го има во завршните извештаи која ќе го доставиме до 15 март. Дали комунален сервис во овој период нема тешкоти со работа, се уште доцнеме со платите, тоа е факт, но изминатиот месец беа исплатени 2 плати кон вработените на љепа комунален сервис, наредниот период се надеваме дека исто така ќе исплатиме во еден месец 2 плати, за да можеме за останатите плати да ги донесеме за да нема доцнење на платите. Исто така, сите вработени во јавното комунално предпријатие, согласно сите јавни комунални предпријатија добија покачување на платата во висина од 10%. Благодарам. Благодарам, директорке. Дали има контра? Директоре. Директор. Дали има друг колега за збор? Бидејќи никој друг не се јави за збор, четвртата точка ја ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Кој е против? Благодарам. Дали има воздржани? Нема. Констатирам дека со 9 гласови за, 5 против, се извинувам, 8 гласови за, 5 против, нема воздржани, е усвоен кварталниот финансиски извештај за работењето на јавното предпријатие Комунален сервис Валандово за периодот 1.1.2023 година до 30.9.2023 година. Преминуваме на следната пета точка. Предлог одлука за утврдување на нацрт детален урбанистички план за Урбан блок 1.4, дел од урбена единица 1. Ќе почекаме на кратко. Се утврдува нацрт детален урбанистички план за Урбан блок 1.4, што се наоѓа во урбана единица 1. Овој блок би го поделил на два дела. Еден дел е во кај што наоѓа моментално населбата Мечкиндап и кој е веќе прилично изграден, а другиот дел е делот помеѓу населбата Мечкиндап и Здравен дом. Овој блок е со површина 32.683 метри квадратни, во кој истиот блок има повеќе видови на класова намена.
со тоа што има класна намена за домување во куќи, класна намена за домување во стамбени згради, парковско зеленило, рекреација, има дел кај што е предвиден за инфраструктурни, кај што спаѓа сообраќајници и дел кај што се предвидени трафостаници и слично. Со тоа што во рамки на овој опат има постоечки 47 градби кои се за домување во стамбени куќи, од кои 9 од нив се ново планирани и може да ги видите долу на десната страна. Една од има 48-та која што е предвидена за стамбена зграда. Исто така се предвидени и две нови улици, другите се веќе постоечки и се направени. Едната е пристапна улица, која обезбедува пристап до сите парцели, градечни парцели, и другата е стамбена улица, која што ги поврзува двете главни улици. По утврдувањето на овој детален нацрт детален урбанистички план, би следувало јавна презентација и јавна анкета, која ќе биде организирана од страна на општина Валандово, кај што сите граѓани на општината ќе може да дават сугестии, забелешки, предлози за истиот детален урбанистички план. Истото би трајало 30 дена. Благодарам. Во интерес на граѓаните, бидејќи само гледаме слика, ќе може ли да ми објасните за кој дел станува збор, бидејќи само овде гледаме слика? Значи, стамбено, здравен дом, там де би било добро, ако дозволи председателот на Совет. Јоко може? Тој го кажа од почетокот со зборови, значи овде, на левата страна, е веќе постоечката населба Мечки. Отварам расправа по предлог одлуката, дали некој бара збор. Колегата Тоше, повели. Може да кажеме дека е за поздравување носењето на деталниот урбанистички план. Иако еден дел од веќе постоечката мапа е реализирана и веќе има донесен урбанистички план уште од 1978 година, тоа е дел од Мечкин ДАП. Значи моментално имаме само надоградба на овој блок со овие 9 парцели. Како моја сугестија, кога веќе се направени трошоци за деталниот урбанистички план, зошто нема направено, проектирано атмосферска канализација за овој дел? Зошто нема направено топловод за овој дел од градот? Не викаме ние дека тоа мора да се реализира утре, но кога веќе се прават трошоци за детален урбанистички план, зошто да не се направи тоа? Еве и гасовод може да се направи проект, да има во деталниот урбанистички план. Сега излегува дека се прави ова само во интерес на инвеститорите кои што треба да градат во овој дел. Инаку секако, за поздравување, сето ова е за поздравување, но таа фалинка пак боде во очи. Благодарам. Благодарам, колега. Еве ќе добиете одговор од Ѓоко, повели. Вака, опфатот на самиот детален урбанистички план за овој блок е дефиниран што во генералниот урбанистички план, затоа дел кој што влегува од Мечкин ДАП е дефиниран што од генералниот урбанистички план и таму се дефинира блокот. Во овој блок исто така може да се испушти да кажам, се предвидени атмосферска и фекална канализација, но сепак го спомнав кај што реков дека има предвидена инфраструктура. Значи, како што е сообраќајници, така е предвидена и фекална канализација, атмосферска канализација, предвидени се и нови електрични инсталации, нови за оптички кабли и слично. Значи, со тоа што во иднина би олеснила постапката за изведување на истите. Со тоа што доколку урбанистички план би бил донесен, во иднина нема потреба да се прават урбанистички проекти за инфраструктура, туку директно ќе може да се прави и основни проекти, со тоа што би се обрзала постапката за истите веќе да може да има одобрене за градби да се градат. Благодарам, Ѓоко. Колега, дали имате дополнително прашање? Не. Дали има некој друг со збор?
Бидејќи никој друг не се јави за збор, предлог одлуката ја ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Кој е против? Кој е воздржан? Благодарам. Констатирам дека со 9 гласови за, нема против, 5 воздржани, е усвоен предлог одлуката за утврдување на нацрт детален урбанистички план за урбан блок 1.4, дел од урбана единица 1. Преминуваме на шестата точка, иако морам да кажам, сум изненаден зашто нашите колеги не го поддржаат. Точка предлог програма за одржување на локалните патишта и улици во општина Валандово за 2023-2024 година во зимски услови. Ќе му давам збор на Ѓоко да даде образложение. Повери, Ѓоко. Со оваа програма се предвидува обимот, динамиката и начинот на одржување на локалните патишта и улици во населените места во општина Валандово во зимскиот период, во периодот од 2023-2024 година. Обемот на одржување на улиците во населените места зависи од густината на населението, фреквенцијата на луѓето и моторните возила и видот и бројот на инфраструктурни објекти. Пречистување на коловозните површини ќе се одвива според приоритетната листа. Зимското одржување ќе се извршува со машинско чистење на снегот од коловозот, со расфрлање на сол и песок, по отстранување на снегот и рачно чистење на одредени места. Според важноста на локалните патишта и улици и интензитетот на сообраќајот и местоположбата на сите. Ценејќи го тоа се утврдуваат две приоритетни групи на одржување. Во првата приоритетна група спаѓаат сите локални патишта и главни улици во населените места кои што возможуваат влез и излез од одреден објект. И втор приоритет е приоритет кој што спаѓаат улиците низ населените места кои водат до обиталните објекти, училишта, амбуланти, гробишта и донери за вода. Извршувањето на оваа програма ќе го врши општина Валандово преку ЈП Комунален сервис Валандово. Надзор на работите исто така ќе биде општина Валандово, оделението за урбанизам и оделението за инспекцијски надзор. Благодарам. Благодарам, Ѓоко. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, шестата точка ја ставам на гласање. Ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоена предлог програмата за одржување на локалните патишта и улици во општина Валандово за 2023-2024 година во зимски услови. Благодарам на Ѓоко за образложенијата. Преминуваме на следната, седма точка. Предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на планинарско-алпинистички ориентационен клуб Југ Валандово за организирање на традиционален планинарски марш по падините на Клавуш. Со оваа одлука се одобрува 30.000 денари како поддршка за Југ Валандово. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката е ставам на гласање. Ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, осма точка. Предлог одлука за одобрување средства на Сдружение Спортски клуб Југоисток Валандово за реализирање на велосипедска тура Валандово МТБ по повод празникот на општината 6 ноември. Со оваа предлог одлука се одобруваат 40.000 денари. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, девета точка. Предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на КУД Младост село Јосифово за реализација на програмски активности. Со оваа одлука се одобруваат 60.000 денари на КУД Младост село Јосифово. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани нема. Констатирам дека со 14 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, 10-та точка. Предлог одлука за одобрување на финансиска поддршка на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за издавање
монографија 50 години распејани Валандовчани. Со оваа предлог одлука се одобруваат 84.000 денари за издавање на истата монографија. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 14 гласови за, нема против, нема воздржани, е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, последна точка. Предлог одлука за доделување на наградата 6 ноември и годишното признание на Советот на општина Валандово по повод празникот на општината. Ќе го замолам председателот на комисијата да ги каже предлозите кои што се дадени на самата комисија за добивање на признание и добивање на 6 ноемвриската награда. Колешке Валентина, повеќе. Благодарам председателе. Благодарам председателе, почитувам градоначалник, почитувани колеги советници, почитувани присутни, почитувани граѓани. Комисијата за спомен обележување, давање на имиња, награди, признанија и информации по повод празникот на општината 6 ноември одржа седница на 26.10 во просториите на културниот дом 25 мај Валандово. На седницата беа разгледувани предлозите кои беа поднесени по повод конкурсот што беше распишен по повод празникот 6 ноември и на самата седница што беа предложени предлози на самата комисија. Како предлози за признание во форма на диплома да се доделат на доктор Даниел Кировски за промовирање на хумани вредности и учество и реализирање на волонтерски и хуманитарни акции, Драгана Рајкова за посебен придонес во областа на уметноста и културата, Ивана Коколанска за постигнување резултати во областа на музиката, Сдружение на граѓани за музичка наобразба Полифонија Стрингс за промовирање и афирмација на општината и придонес во областа на музиката, Аница Миленковска за долгогодишно несебично залагање и успешно работење во областа на медицината, Станка Бајлозова Барламова за постигнати резултати и афирмација на општината во областа на културата, Фудбалскиот клуб Ударник Пирава за афирмирање и промоција на општината Валандово во областа на фудбалот, Магдалена Георгиева за посебен придонес во сферата на модата во меѓународни рамки, Балевски органик за создавање на валандовски земјоделски бренд. Како предлог за награда во форма на плакети, едногласно беше изгласано да признанието да му се додели на Боро Киров за поставување стандарди на професионалност, честност и одговорност во локалната заедница и унапредување на истата. Благодарам. Благодарам, колешке. Најпрвен признанијата во форма на диплома, каде што ги имаме 9 предлози. Отварам расправа, дали има некој дополнување. Доколку нема, истите ги ставам на гласање, ќе ви молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 14 гласови за е усвоено да признание во форма на плакети добија доктор Даниел Кировски, Драгана Рајкова, Ивана Коколанска, Сдружение на граѓани за музичка наобразба Полифонија Стрингс, Аница Миленковска, Станка Бајлозова Барламова, Фудбалски клуб Ударник Пирава, Магдалена Георгиева и Балевски органик. За признанието, односно наградата во форма на плакета, има единствен предлог, односно Боро Киров. Отварам расправа, дали има некој за збор? Доколку нема, истиот предлог го оставам на усвојување, ќе молам да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 14 гласови за е изгласано да Боро Киров ја добие наградата во форма на плакета. Со ова, почитувани граѓани, целосно е исцрпен усвоениот дневен ред. Доколку има советнички прашања, ќе молам колеги, повелете.